Добре дојдовте. Еве што добивате во клучалка ако вечерва одвоите 15 минути од вашето драгоцено време. Со Александар Костовски разговараме за тоа што прави и како го поминува времето надвор од терен. Одблиску со актерите Нина Дејан и Роберт Ристов. Македонката Елена Трајановска е ексклузивно лице на Келвин Клайн. Ова издание на Клучалка ќе го започнеме со интервју со младиот кошаркар од редовите на Куманово, Александар Костовски. Но овој пат не разговаравме за кошарката, тоа несомнено успешно му оди од рака. Дознајте како го поминува слободниот ден, што прави и каде излегува. Го познавате по настапите во кошаркарскиот клуб Куманово и како човек кој многупати е заслужен за големите успеси кои ги има постигнато клубот. Уште од мали нози, играјќи во мало со другарите, започнал да се занимава со спорт. Иако вели дека е несуден фудбалер и дека кошарка тренира на иницијатива на неговиот татко, Александар Костовски е успешен млад кошаркар. Но овој разговор со него го искористивме да го запрашаме и меѓу другото, што прави кога не е на паркет и со баскет в раце. Здраво за Александар Костовски, добре дојде во Клучалка. Здраво, добро ве најдов. Те познаваат по кошарката како репрезентативец, настапуваш за кошаркарскиот клуб Куманово, но да го ставиме тоа настрана, што правиш ти кога немаш тренинзи, кога немаш утакмици, како поминува еден твој слободен ден? Па, затоа што многу ретко имаме слободен ден, цел ден да кажам, обично тренерите даваат или слободна сабајли или слободна вечер. Меѓутоа, кога имаме слободен ден, јас најчесто сакам да го поминам со моите најблиски. Тоа значи со семејството и со девојка ми пред се. И нормално со другарите од мало кои што ретко ги гледам затоа што сум повеќе во Куманово неголи во Скопје. Така, патуваш постојано или може би живееш тука? Па, кога имаме така слободен ден, значи можам да отидам до Скопје, нели затоа што утре сабајот не треба се брзам за на тренинг, меѓутоа често си седам тука затоа што ми убав. Иако не е роден во Куманово, сепак ужива во се она што го нуди градот, заедно со неговата пубава половина, со која е во врска подолг временски период. Каде излегува Александар кога е во Куманово? Каде може да те видат сите оние кога не си на паркетот? Па, најчесто сум во центарот на градот. А иначе ги сакаме и околните ресторанчиња тука што се како Палас, како Визјанетно село. Реков, меѓутоа многу малце време имам за да истражувам по Куманово што како, така да тој слободен ден, но остално не знаеме зашто да го искористиме. Освен за кошарката, постои, имаш ли некој талент може би за нешто друго? Па, дали имам талент за нешто друго, од спортот имам талент за може би повеќе спортови, меѓутоа, вака, искрено, нешто друго да ме занимава, а не, значи, преокупиран сум со спортот. Како тргна се, од каде љубовта за кошарката? Може би тргна по стапките на некој, може би од твоето семејство? Па да, потекнувам од кошаркарско семејство. Значи, фамилија која што цел живот се занимава со кошарка, која што стапила, значи, татко ми и мајка ми се во брак поради кошарката и јас бев тој што ја те продолжи по тие стапки и се надам дека и после мене некој друг ќе продолжи на тоа. Како дете беше Александар? Го паметиш па, ли твоето детство, некоја случка да не па ме фалат како добро, паметно дете. А сега, јас постојано бев на улица, кажав што мали нозе, значи со другарите по... Значи, они најразлични игри што може да бидат во детството, меѓутоа акцент само на спортот. Значи, јас уште од мал тренирав фудбал, па се разболев, имав една посериозна болест и потоа се префалив на кошарката. Може би сум несуден фудбалер. Така, меѓутоа тоа не те спречи да се инволвираш во спортот и покрај болест? Па не, моите инсистираа, јас искрено не сакав да бидам кошаркар. Меѓутоа, они инсистираа да се занимавам со некој спорт и да кажам, татко ми со сила ме однесе во сала, ме приклучи со другите деца и немав избор. Откако заврши тој прв тренинг, јас наставно така се роди желба да ете и се посветам на кошарка. Спомена дека имаш девојка, дека си во врска. Дали е твојата сродна душа тоа? Па, сега за сега, да. Значи, супер, ние долго време сме заедно, веќе четврта година.
она исто од Куманово. Многу ја поздравувам сеја, затоа што не е тука моментално, е многу далеко и ќе видиме, ако работите се како што треба, би требало да бидеме и доживотни партнери. За крај на разговорот се разбира заслужува да се спомене и што да очекуваат љубителите на кошарката за оваа сезона, а Костовски најави дека борбата за тронот ќе биде основниот мотив кон кој ќе трча целиот им. Што понатаму да очекуваме од тебе, остануваш на во Куманово да играш за кошаркарскиот клуб Куманово, еве да сите оние љубители на кошарката и на лично еве на тебе, што да очекуваат во наредната сезона? Па лани кажав дека амбиции ни беа да влеземе во полуфиналето. Тоа го направивме, дури и ги пресокнавме тие амбиции. А за оваа година нема да бидам скромен и ќе кажам дека би сакал да го повториме ланскиот успех. А зашто и не да атакуваме на некои од пехарите кои што еве овие 5 години Кумановите како го чека да дојде кај нив дома. Познатите Нина Дејан и Роберт Ристов беа дел од актерската екипа која ги забавуваше Кривопаланчани со представата «Ах, љубов моја». Двајцата актери од театар комедија од Скопје со својата енергична и комична игра на сцената предизвика бура од позитивни реакции во салата, а специјално за Клучалка ни открија со што се преокупирани периодов. Бројните нивни обожаватели ја искористија можноста да се фотографираат со нив, а токму тие, актерските звезди Нина Дејан и Роберт Ристов, беа навистина достапни за тоа. Низ театарското патишествие од Крива Паланка, Христина Николовска. Нина Дејан е актерка, кореографка и танчарка која Кривопаланчани има прилика да ја запознаат преку улогата на пејачката Сузи во представата «Ах, љубов моја» која се одигра во рамки на Интернационалниот театарски фестивал. Публиката можеше да ужива во незиниот актерски талент, како и во танчерските способности. Најавноста и е позната и како керка на кореографката Гордана Дејан Поп Христова, која пак е во брак со познатиот актер Кили, а периодов заедно живеат во Еквадор. Нина е 26-годишна урбана девојка која освојува со шармот и харизмата на театарските штици, а ништо поразлично не е и приватно. Специјално за Клучалка и К3 телевизија открива кои се нејзините професионални ангажмани, но и што прави приватно. Почнав пред 5 дена да работам во Македонскиот народен театар представа. Работиме текст според романот на Бергман, се вика Разговори во 4 очи. Тоа се всушност 3 романи, имаме направено драматизација. И идејата е да се направи истиот текст, т.е. првите два дела од романот во Босна и во Белград, и потоа тие да се спојат и да се изиграат заедно како еден проект, меѓутоа и да функционираат независно. Така да сега работам драма во момент. Колку се напорни пробите? Па сега не се се уште, сега сме уште сме на читачки проби, значи сме на анализа. Мислам, напорно е тоа само по себе, меѓутоа не е физички напорно. Значи сега баш убаво се дружиме, така секој си дава своји мислења, идеи, како треба да изгледа. Супер. Приватно поле ми го одзема времето мислењето на Еквадор, од каде што се вратив скоро, таму цело лето бев. И можам да кажам дека многу добро си поминав, така да сега постојано контактирам со пријателите од таму, со моите од таму и гледам како да отидам пак можеби за нова година, зашто вика дека е најубаво. Инаку исто така гледам доста филмови периодов и сакам да научам шпански. Влюбеничката во танцот, глумата и во животот. Вели дека Крива Паланка ја посетува за прв пат, но се надева и не последен. Воодушевена е од географската местоположба на малото градче, планините, климата, свежината. Сега е баш скоро, Еквадор пак ја го спомнам, имаше еден дел на Андите, каде што има еден прекрасен планински простор, едни градчиња малецки, каде што има чист воздух, убава природа, убави погледи. Така до тоа што го видов денеска, можам да кажам дека ме асоцира на нешто чисто, нешто со убав воздух, така пријатно.
Роберт Ристов на публиката ја познат по безвременските македонски народни приказни и телевизиската серија во светот на бајките. А вчера вечер Кривопаланчани го следеа во улогата на новинар со не толку пријатна телесна арома. Под еднакво темперамента ни на сцена и приватно, тоа е дел од театар-комедија каде има бројни ангажмани. Пред десетина дена работевме на најновата премиера на театар-комедија, кој што се вика Име, а режисер на преславата е Нени Делместре, една многу позната, многу докажана режисерка од Хрватска. Направивме на вистина добра представа, се надам дека ќе гостуваме со истот овде, мала екипа, петорица актери, цело време на сцена, еден поинтимен театар, секако дека комедијата е жанрот, но многу поразличен од ова што гледавте ова вечер. Секоја комедија си има своје квалитети, но верувам дека е вредна да се погледни таа представа, многу е поразлична. Семејството на Роберт му е на прв план и секој слободен миг го користи да го мине со неговиот 4-годишен син. Посветив малку повеќе на фамилијата, бидејќи мене е ваше предходно, бе во театарот се бајат вечер. Така што сега сум малку сонив, малку на мојот 4-годишен син се посветив и еве сега чекам, повторно сме во исчекување на кастингот за новата представа на нашиот уметнички директор Андреј Цветановски. Би требало на почеток на месец октомври да почнеме се припреми. Не сум сигурен дали ќе играм во таа представа, но ете, ќе видиме, не се знае се уште. Самиот потекнува од неготино и може би затоа му е драго што гостува во мали град Чиња, каде луѓето имаат одличен сенс за театар, што вели познатиот актер за градот под Осоговието. Кривопаланка, за разлика од другите мои колеги, јас многу често доаѓам, барем два пати до три пати годишно. Со мојата приватна трупа театар Крик играме детски представи за градинките и за училиштата овде. Имам доста пријатели овде во Кривопаланка од студентски денови, кои што ми се драги, со кои што се уште одржувам комуникација, независно дали се останати овде или тие се во Скопје. Ама сега му убави чувства во однос на Кривопаланка, на самото град, че ми е многу симпатично. Мислам дека уживате едно од најубавите природи во Македонија. Манастирот е прекрасен, најуникатното нешто во Македонија, едно од тие најуникатни. Го сапрашавме Роберт, кој е еден од омилените ликови од детските представи, која публика е подобра, децата или возрастните? Различно е. Различно е заради тоа што децата велат дека е искрена публика, дека вниманието на децата го држиш ако си доволно интересен или ја напуштаат салата, си одат или зборуваат за време на представата. Додека со возрастните поинако знаат да бидат потолерантни во однос на кога гледаат представа, но од друга страна па возрастните не ти се појавуваат повторпат во театарот ако не им се допадне претходната представа. Така што и за едните и за другите заедничкото што треба да се трудиш и да не ги подцениш посебно нели во комедијата со некакви ефтини гегови, такво подсетување не смее да има заради тоа што повтор пат нема да ти се врати во театар. Сега за сега го немаме тој проблем. Имаме многу публика во театар, комедија и се враќаат по неколку пати и гледаат истите представи. Се надевам дека така и ќе остане за воиднина. Нашата позната манекенка со интернационална кариера Елена Трајановска се појави на ревијата на модната куќа Келвин Клайн во рамки на модната недела во Њујорк. Елена, после огромните успеси во Токио и Мадрид, конечно се здоби со ексклузивитет за кој сите идни модели сонуваат. Нашиот топ модел Елена Трајановска стана ексклузивно лице за новата колекција на Келвин Клайн. Ревијата се случи вчера во склоп на Њујоршката модна недела која важи за најпрестижен моден настан. Ова не е прво појавување на Трајановска во рамки на модните недели и соработката со познати модни имиња. Сепак е мощно значајно што се појави на самото финале за едно од најпознатите американски модни куќи, чии модели и предходно носела. Елена се појави на пистата во две комбинации во бела боја. Инаку Франциско Коста во новата колекција
колекција за Келвин Клайн, која актуализира стилот од 1990-тите. Свилените фустани кои наликуваат на ноќници се едно од препознативите парчиња на оваа модна куќа, но многумина ова ги подсети на изгледот на Кортни Лав од 1995 година на доделувањето на Оскарите. Иако незиниот фустан чинеше само 2 долари, ноншалантниот изглед во оваа колекција доминираше. Белата и црната боја, како и минимализмот, придонесоа оваа колекција да изгледа чисто. Покрај овие две бои видовме и цветни принтови, и тоа на широките панталони и блузи, како и на комбинезоните. Исто така, коста во колекцијата ги спои свилата и плетенините, што се покажа како успешна комбинација. Елена после огромните успеси во Токио и Мадрид, конечно се здоби со ексклузивитет за кој сите идни модели сануваат. Незиниот пат до светска кариера на топ модел не беше случаен, благодарение на успешната долгогодишна соработка на незината матична модната агенција Models In од Скопје. Менаджерката Јелена Ивановиќ и незината агенција Models Counting Office, Елена се вивна во самиот моден епицентар. Деновиве Елена патува во Милано и Париз како ексклузивно лице на Келвин Клайн да работи на тамошните модни недели. Таа останува да биде запаметена во колективната меморија како единствено ексклузивно лице од Балканот за модниот гигант и супер бренд Келвин Клайн. Она што следува во продолжение на клучалка се однесува на дамите кои наскоро планираат да стапат во брак. Изборот на венчаница несомнено е најтешкиот дел од свадбените подготовки, а доколку сте во дилема како сакате да изгледа вашиот невестински фустан, Каролина Херера ја представи пролетната колекција за 2016 година. Топ моделот Кейт Кинг е главното лице во новата одлична кампања на дизајнерката Каролина Херера, во која се представени дел од незините креации за пролет 2016. Колекцијата се состои од луксузни и неодоливи венчаници инспирирана од убавината на белиот цвет јасмин. Погледнете ја целосната кампања и уживајте во убавината на секое парче посебно. Во сабота на филмскиот фестивал Браќа Манаки ќе биде промовиран новиот документарец Последниот македонец. Додека го чекаме да стигне во кината низ Македонија, да го погледнеме трейлерот. Сите ние сме браќа ко те. Секој на свој начин. А јеси ти спрема? Спрема. Не можам да ти помогам, синко. Ќе ја предадеш и другата чета. Од денес ти си мој човек. Ке ги слушаш и ке ги почитуваш само моите наредби. Нема место на светот каде што нема да те пронајдам. А кога ќе те пронајдам, последните зборови ќе ти бидат молитви кон Бога, зашто побрзо да те убијам. Thank you.
Толку за денеска. Повторно се гледаме од понеделник. Во продолжение проследете ја премиерно Урбан Вајс. Имајте убав викенд.